Во пресрет на божиќните празници, на оние на кои им е најпотребно, болните во Клиничка болница Штип, поточно на инфективното и детско одделение, барем за момент им се разубави денот, со што, во соработка на Здружението Бадникови поворки, Брегалничката епархија, хуманите граѓани, бизнис секторот и општина Штип, добија честитки, божиќни колачиња и свежо овошје. Четврта година по ред Бадникови поворки ги одбележува божиќните празници. Како што знаете, претходно се организираа поворки со физичко присуство, меѓутоа, еве, годинава во целата држава, во повеќе градови, во исто време се доставуваат вакви божиќни честитки со цел да се искаже поддршка за медицинскиот персонал, знак на чест за целата пожртвуваност во овој период, секако да им дадеме зрак надеж и верба на пациентите и се надевам дека на ваков начин успеавме барем малку, барем за миг да ги развеселиме за време на еден од најголемите христијански празници, Божиќ. Со пеење на песната Вечниот Бог од страна на дечињата кои учествуваа во овој хуман настан, се почувствува топлината, искрената желба за подобро утре, како и надежта и почита кои за миг им се испратија на болните лица. Тие не се заборавени, а пораката стигна во време кога тоа им е најпотребно. Денеска дојдовме да им ги честитаме божиќните празници на колегите, на докторите од инфективното одделение, да им го честитаме божиќниот празник на самите пациенти кои што лежат и се хоспитализирани овде, да им посакаме многу здравје, брзо опоравување, а на колегите и на персоналот од инфективното одделение им посакувам успешна и лесна работа во наредната година. Како и секоја година, веќе четврта година поред, заедно во соработка со Здружението Божиќна поворка, заедно во соработка со Брегалничката епархија и поддршка од општина Штип, ги честитаме божиќните празници секоја година и така ќе продолжиме во идните години. Нека се среќни божиќните празници, им посакувам многу здравје, среќа, радост и 2021. година нека ни биде година на светлина, година на радост и полна година со здравје, каде што ќе можеме да уживаме во благодетите на нашата земја. Своја искрена благодарност за овој хуман гест изрази и началничката на инфективното одделение Шишкова. Во името на персоналот кој работи на инфективно одделение и во името на пациентите кои ќе ги добијат поклоните од Здружението Бадникови поворки, се заблагодарувам на исто на Здружението. И можам да кажам дека сигурно како што јас се чувствувам, така и сите мои вработени на одделението за инфективни болести, па и пациентите, осеќаме, чувствуваме, значи, топлина во нашата душа, поради тоа што, за жал, оваа година празниците ги дочекуваме на самото одделение. Тие што се тука деноноќно работат и овие денови кои се и 5-ти, и 6-ти, и 7-ми јануар, за жал сме не со нашите блиски дома, туку на одделението каде што пожртвувано работиме и пружаме помош на пациентите кои се хоспитализирани. Моментално на инфективното одделение при Клиничка болница Штип има хоспитализирано 48 пациенти болни од ковид-19. На кожното одделение со полесна клиничка слика има два пациенти, а четири пациенти се со потешка клиничка слика.